Денеска сме во Свети Николе, каде што остваривме средба со младите од Свети Николе, како дел од агендата за посета на општинските комитети на Унија на млади сили во изборна единица 3. На состанокот дискутиравме за проектите на ВМРО-ДПМНЕ и што како влада ќе понудиме по победата на 11 декември тука во Свети Николе, но и за младите низ цела Македонија. И на крајот од состанокот, тука и во Лозово претходно, заклучивме дека младите луѓе ќе бидат носители на победата на ВМРО-ДПМНЕ на 11 декември и дека најголема поддршка тука во Свети Николе, како и цела Македонија, од младите ќе добие Никола Груевски, нашиот претседател. За разлика од нас, кои што нудиме конкретни мерки и проекти, Социјалдемократскиот сојуз ветува брда и долини, но ниеден од нивните ветувања немаат конкретни дати на реализација, министерство или пак институција која што ќе го реализира, односно се само паушално наброени проекти. Младите не се наивни и знаат дека она што ВМРО-ДПМНЕ го ветува ќе го оствари и токму затоа на 11 декември ќе го дадат гласот за ВМРО-ДПМНЕ.